Може да ги звучи много наивно, але мене стварно ми значива Мак Милер као артист. Ја не сум човек кој што се поврзува на таков детски начин со луѓе, со артисти, со нивната музика и со нивниот живот. Мак Милер е стварно еден од ретките луѓе со кои што стварно можам да кажам дека се имам поврзани. Кога сакам да чујам нешто од него кој стварно ќе ми зафали неговото па присуство колку што можеш да го абсорбираш како фан на социјални мрежи и све едно колку зафали дека не го нема веќе. Срко се е како една порака оставена за тебе лично, не за фановите, не за неговите најблиски, за тебе лично. Ти остава порака и си поправите му АВЦ. Ево, Сркос, албум. Што има да кажеш? Кажи ми, вака за крај, бидејќи го спомнал дека со Мак Милер имаш поврзано многу различно од било кој артист. Кој ти е онака најомилен момент или најомилен нешто за него и кој е неговото легаси, така две во едно да ни даеш одговор? Најомиленото нешто за него ми е неговата искреност. Јас многу почитувам искреност во било каква форма, како артист, како мислам почитувам искреност, како и човек. Од кога се запознав со него од оваа дистанца од која што може да се запознаш фан со артист, тоа е единствено нешто кое што стварно резонираше со мене. Не можам да се поврзам со други артисти на таков начин, пошто или немам претежок живот на улицата за да можам да се поврзам со неја хардкор артисти, или немам коли и ланци за да можам да се поврзам со другата страна на спектарот. Ова негде удара на средина, тоа што ми зборува мене. Така што тоа е нешто што најмногу го почитувам и ќе продолжам да го почитувам кај луѓе, небитно. Он само си испадна тоа најубаво да... Пошто види, он не е најдобар музичар, не е најдобар лиричар, не е најдобар пејач. Стварно не е најдобар у ништо од тоа. Има луѓе кои што се стварно подобри во секој еден аспект од тоа во светот. Али таа спојна сите тие елементи е уникатен кој што ми збори мене и ти збори тебе и тебе и тебе и на сите кои што ќе осушнат за тоа што луѓе сакаат да слушнат искреност, навише не сакаат да слушаат лажги, не сакаат да слушаат безвезни муавети само. Точно таа вредност на Мак Милер го става таму каде што е. Тречеки ни кажеш ти како сосекаш бидејќи немаме уште многу време останато. Па се согласувам со тоа се што кажа Димитар, само ќе надополна мене тоа ми е дека он е тоа што кој што кажа не е најдобар во се, но е најкомплетниот од сите, бидејќи стварно не постои друг артист кој што се поврзал со неговата фанбаза на такво ниво, бидејќи неговата музика е толку многу хуманизирана што ниту еден друг артист не умее тоа да го направи. Ниту пробал, ниту ќе го направи некогаш, верувам во тоа и го тврдам, бидејќи тргнувам од мене самиот, а и сите го делиме овде истото мислење. Ама ја мислам дека тоа е тотално спонтано за случај, он не ни има таа намера. Он уште од старт е премногу искрен и као што вика во една песна од постарите I wear my heart on my sleeve, цело време е отворен, цело тоа време. Тоа е неговиот дух, усвари. Наставно, тоа е он. Да, колку и да има промени низ неговиот живот. Он секогаш го дава тоа што е во моментот. И за тоа, да. Проектите што ги има извадено од 2010 до 2012 се и го презентираа тоа, после Faces и Watching Movies with the Sound of, тотално нешто друго, овие тотално нешто трето, он цело време како се осеќа, така снима, постојано снима и постојано вади. Тоа ми е многу мило, бидејќи како ќе помине време, мислам дека неговата дискографија уште подобро ќе ејджне и само ќе добие уште повисок статус споредено со неговите современици, бидејќи оваа музика колку и да ја сакаме и ја застапуваме, мислам дека он е многу поголем од тоа, многу поголем од било кој тренд, многу поголем од било која трансцендентиран низ време, дефинитивно. Јас се согласувам со се што кажавте, ја би само би надополнил една работа што ја би ја истекнал за Мак Милер, е неговиот прогрес како артист, што напоменав преска од 16 годишно дете што зборува за реклеснес и за журкање и за експериментирање со алкохол и дроги до ваков комплетен артист. Мене ми дава некоја мотивација за цело време да буткаш да се подобруваш цело време и у лошите времиња, како што се Watching Movies with the Sound of и Faces, да се издигнеш над тоа и да станеш подобар човек од тоа и да можеш да го пренесеш на некој начин. За тоа ја бескрајно го почитувам Мак Милер и многу ми има помогнато низ тешки периоди да ги пребродам нив и
иде да станам подобар човек од тоа и мислам дека тоа го прави со сите фанови негови. Одлично кажано, не знам, имам уште 4 минути, ако има некој уште нешто да каже на оваа тема, може да доправиме муабет со Мек Милер. Не, јас само ќе кажам, уште еднаш ќе повторам дека мене ми е од најмилените артисти, не ми се допаѓа се од неговата кариера, но со оглед на тоа дека сум го фатил многу рано и многу рано сум се поистоветувал со него, едноставно после тоа ми остана онака баш као best friend и ќе повторам уште еднаш Даре Трајковски многу го имаше тоа пишано текстуално, едноставно расцевме заедно со него и за тоа го сеќаме толку блиску и не сме единствени, вие спомнавте сите дека исто ви значи на вас и таа негова позната фанбаза која е постојано на Reddit и кај него на Instagram, која постојано му праќа љубов, не е тоа фанбаза создадена од било каков хајп или така ради по некоја грешка, туку е баш онака сите се луѓе кои искрено ја осеќаат неговата музика или ја осеќале во одреден период од нивниот живот. Тука да стигнеме, тука да го призавршиме. Ја, сега ќе почнеме со Circle, само ја сакам уште една последна мисла да кажам, е дека моментот кога Мек почина, јас осеќам дека изгубив другар. До тој степен ми е онака, до тоа ниво. Исто, нема ни зборови, нема ни начин како да се објасни тоа, бидејќи слушаме сите многу артисти постојано, али ретко кој може волку да не допре и волку да не биде близок, едноставно, као дел од нас, дел од сите нас. Да биде тука за тебе. Секојаш, зависи у кој муд си, тука е он за тебе. Апсолутно. Тоа е тоа. Фала многу за вниманието, стигаме до крајот на Pandemonium Radio Show број 11. Мек Милер спешал, благодарност за сите што останаа 3 сати со нас. Имавме одлична емисија, едва и чекавме да го направиме ово искрено и мислам дека многу профи излезе. Голема благодарност до Димитар Милев и Бодан Андонов кои ни беа гости и ни дадоа многу инсайтфул ствари и ни кажаа што мислат дека за секојат за Мек Милер и за неговата дискографија. Фала на покана. Big up. Фала. Big up до Бодан и до Димитар. Ја и Трајче сме тука секој понеделник, како што веќе добро знаете, Pandemonium Radio Show. Нешто друго треба за крај? Ништо, ја мислам само да ја пуштиме Blue World и да се... Ја пуштиме Blue World, ке тече малце кратко, бидејќи немаме време, ке не изгаси Mixlr. И Happy Birthday Мек Милер. Еве го, 0-0. Happy Birthday. Среќен роден Мек Милер. Rest in peace. Rest in peace, Мек Милер. Most dope forever. Добра забелешка. Happy Birthday Мек Милер. Фало ще наши поздрав до сите што не слуша. Идеме со Мек Милер Blue World, додека не изгаси програмот. Се слушаме повторно на раден понеделник.